Бутиците Линкести во соработка со Општинската организација на Црвениот крст од Битола годинава се во една општествено одговорна акција. Со оглед на тоа што се приближуваат матурските прослави, бутикот Линкести одлучи својата хуманост да ја покаже преку бесплатно доделување на облека на еден матурант од социјално загрозено семејство по избор на овие институции. Имено, ова е дел од нашиот проект кој веќе 16 години го работиме на територијата на Македонија. Станува збор за проект под насловот Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности, и баш преку овој проект сакаме да упатиме апел и до сите оние кои имаат можност на било кој начин да помогнат, да ја оправдаат нивната општествена одговорност, бидејќи чувството кое сите оние го имаат кога ќе го направат тој хуман гест не се опишува со зборови. Во оваа акција се приклучува и младинскиот актив од гимназијата Јосип Броз Тито, по чиј избор ќе биде целосно облечен еден матурант. Ние во соработка со Црвениот крст, исто така од Битола, како две институции, направивме еден хуман гест, што сме многу благодарни до бутикот Линкести. Ние одбравме еден матурант од загрозено социјално семејство и ќе биде комплетно облечен од овој бутик, благодарение до бутикот Линкести. Бутикот Линкести и годинава го нуди најбогатиот асортиман за битолските матуранти. Ова сезона најактуелни се кежуал комбинации со строкирани сакоа, кои може да бидат карирани и еднобојни. Тесни панталони, кошулите со струк, а како модни додатоци може да бидат лептирмашни, кравати и колани. А од костумите, исто така, може да препорачаме, значи, костуми, карирани костуми, строкирани, со дворедни петлици и еднобојни костуми со едно или две копчиња. Од Линкести ги повикуваат сите заинтересирани да се уверат во нивниот асортиман, а тие се познати по креација, квалитет, елеганција и стил.